Ние сме единствена држава во вселената која што има еден парламент, а две влади. Гледајте, дури и отчетот го дадоа различно. Вреди го даде пред два дена, Мицкоски денеска. Во неделата. Значи, таму имате племенски поглавари и ништо различно, никаква нова политичка култура или уставен некој обичај да воспостави, нема ништо ново, буквално. И од тука не гледаме оптимизам. Тоа е тоа правило кое што го воведоа веднаш после 2001 година на трибалистички концепт на држава, племенски концепт, каде што поглаварот од едната со поглаварот од другата најголема заедница ќе си прават што сакаат практично. Е, сега, тука е она што Левица го заговара како концепт, а тоа е да се воведе македонска национална платформа, но тие тоа не го прифатија. Се сеќавате на изборите, не нарекуваа џанаци за тоа што сме го предложиле. И тука се гледа кусогледоста на Мицкоски како политичар. Впрочем, јас од таков калибар на политичар не очекувам дека драстично нешто ќе се промени.